Почитувани гледачи, добродојавте во најновото издание на овој наш и ваш, како што секогаш умеам да кажам, демократски импулс. Подкаст кој знаете дека ги третира сите општествени теми на ова наше модерно живење. Денеска имам една особена чест што на гости ми е еден добар пријател, еден би рекол огромен познавач на кучињата и можеби основач на македонската раса Караман Ватко Костовски. Добре дојде и чувствуваш се како дома во наше студио. Благодарам за поканата и тука сме да одговориме за сите неодговорени прашања во областа и на кучињата и од фолклорот, историјата на Македонија и така натаму. Да, стварно не познам ни еден друг што дури знае и за фолклорот околу кучињата, и не знам, и за песни, и за многу повеќе отколку за пример животен век, за самото куче, и за малку по-длабоко си навлегол во село. Вака, сега тие истражувања ги правевме заедно со мојот брат Маријан Костовски. Поздрав до Маријан Костовски. Поздрав до него, од оправдани причини не е вечерва тука со нас, за да збогатиме програмата, меѓутоа уште од мали ние, уште кога се преселивме во Волково, ние уште од тогаш почнавме да одгледуваме кучиња. Нормално она што ни се нашло при рака, тогаш не сме размислувале за кинологија, за раси и така натаму, од чиста едноставна љубов кон кучињата. Првото што ќе го начекаме на улица го прибиравме во двор. Со текот на времето, годините, почнавме да одиме по Бачила да ги истражуваме овчарските кучиња. Одевме, се разбира, и по изложби и дојдовме на идеја дека во Македонија има голема популација на кучиња кои не се класифицирани во кинолошки рамки. Односно, значи, поголемите држави си имаат своји национални раси на кучиња кои ги имаат како предзнак името на државата, град, регион, планина, да речеме Бордошка дога, според градот Бордо, кавказски овчар, според планината Кавказ, италијански хрт, англиски масти, француски болдук и така натаму, си нашле начин европските народи како и својот преку кучињата да си ја афирмираат својата држава. Тоа не беше така германски овчар и белгиски. Ги има многу, ако почне неаполски масти според Неапол, Пекин, Езар според Пекин градот и така натаму. Ги има многу такви раси. Меѓутоа ние нашето кинолошко наследство после раздвојувањето, нели Македонија беше во состав на СФРЈ, кинолошкото наследство при делење останавме со половина раса. Што е половина раса? Тоа е шарпланинецот, кој го делиме со србите. Со Србија. Дури називот на расата во Светската кинолошка федерација е српски, односно таму расата се води југословенски овчарски пас шарпланинец. Инаку таа раса првично нели е регистрирана како илирски овчар 1939 година, кога Македонија не била ни правен субјект, била Јужна Бановина дел од Србија. Па во време на Југославија е применувана како југословенски овчарски пас шарпланинец и ние едноставно сме го наследиле во таа делба. Ние како држава немаме создадено своја национална раса и сега ние ова го снимаме овој разговор во петок навечера, како што ми кажат иде во недела околу 7 часот, а во тој момент почнува
нешто спектакуларно во Охрид, во хотел Аквалина, а тоа е представување на расата македонско овчарско куче Караман пред двете комисии на Светската кинолошка федерација. Историски ден за нашата кинологија, така. Кинологија и за нашата држава. Колку што знам, и претседателката ќе биде таа што ќе отвори изложбата, претседателката на држава, Гордана Силјановска-Давкова, настан кој многумина ќе пропуштат ако не бидат тој ден во Охрид. И ти ќе бидеш? Па се разбира дека ќе бидеме, затоа што јас и Маријан тоа го почнавме пред 25 години. Ватко, може ли да ни кажеш малце повеќе околу почетоците, како што велиш, пред 25 години? Памтиш ли, еве, како започна, например, еве, ти со братот си седевте, ти му спомна или он на тебе, ние знаеме, но треба да одиме по планина. Која беше првата планина, првото бачило, некоја случка нешто? Како ги земавте тие мерки, колку треба да е високо, колку треба вака, така, тешко, не знам. Се разбира, ние не се родивме со идеја дека ќе правиме раса, меѓутоа првично можеби само кај нас постои таква поделба на една раса, ги делелат шарпланинците на изворни и изложбени. И едните и другите до некаде се во право, оние што се промотори на расата, мислам на изворен шарпланинец, тврдат дека оно што се презентира на кинолошките изложби не е автентично, не е оригинално, туку за време на СФРЈ кога расата била правена, има додатоци од други раси, од кавказски овчар, можеби од тибетски мастив, и дека не е автентична за овие поднебља, со толкаво влакнови, нетипична. И има групација, дури и прават смотри секоја година во Крушево, до некаде и тие се во право, меѓутоа овие веќе расава е позната по тој таа сива боја со специфична светла грива, веќе секој го препознава шарпланинецот како таков, па и на денарот нели го имаме. И ние во тие едни такви дилеми, на бачило гледаш едно, во изложбен ринг гледаш друго, го читаш стандартот за шарпланинецот, вели сите бои се дозволени освен црна. И ние со Маријан во тие наши чести разговори, додека ги шетаме кучињата по ритвовично, додавме на идеја дека супер, што освен црна? Црна не смее да биде, за шарпланинец еве ни оставиле простор за една раса македонска да прави. И тигравата не е дозволена. Ние промовиравме и мијачко овчарско куче, објавивме книга 2013 со стандард и за таа раса. Ќе објасниме и за другите, и за македонскиот рт, и за македонскиот паничар, меѓутоа сега да не избега мислата. Кога се правил шарпланинецот, морале една боја да избегне. Значи, ако парите бело куче и црно, ќе добиете шарени кучиња. А во стандардот на расата шарпланинец стои дека тоа е еднобојно куче. Нели, првично бил правен од ЈНА, за потребите на ЈНА, за чување, за гранична служба, за магацини, чување, и требало да има добра камуфлажа со тревата, да не е препознатлив многу. И решиле да одбегнат една и одбегнале црната боја. Затоа што не можеш ти на тој одгледувач да му забраниш, ако сите бои се дозволени, тој ќе спари бело и црно. И ќе добие шарени единки, веќе ќе почнат дилеми да се јавуваат, не е тоа еднобојно куче. И не е само тоа, има и други постан, нели, околу типот на влакното, носењето на опашот, димензиите, карактерот, има одредени разлики меѓу шарпланинецот и караманот, но и забележавме при разговори со овчари, нели, додека па и не мора овчари по стара популација по селата, тие секое црно куче задолжително името му го даваат Караман. И почувствувавме дека тука стои нешто
подлабоко нешто што е во подсвеста кај македонците, нешто што е од старата религија предхристијанска, останато, а кај сите стари народи постојат митски кучиња. Египтјаните го имаат Анубис и најчесто се поврзани со задгробниот живот. Тие се спроводници на душите на покојниците во светот на мртвите. Кај хелените се појавува Кербер, троглавиот, најчесто на вазното сликарство е со 3 глави и е црн. Го има и со повеќе глави, но најчесто е представуван и во литературата, античката поезија и во сликарството со 3 глави. Кај скандинавците го има Гарм. Дури едначењето на звучност на ГК тука подсетува на Карм, на Караман. Сега, значи, аријците се мистериозен народ кој во бронзеното доба навлегол во Индија и ги освоил домородните племиња кои во нивните химни за боговите, значи ведите ги има 4 веди, Риг Веда е најстара и во химните најчесто за Индра, богот на војната, тие обично го повикуваат да им помогне во борбата против црнокошците да суи. Има еден мит за пештерата Вала, каде што неговата кучка Сарама му помага да ги од демонското племе Пани да ги спаси говедата. Исто така во Ригведа постои химна за богот на смртта Јама, кој има црни 4оки кучиња Сарамеи, синови на Сарама. По македонските села, значи неуки старци, селани кои прашање дали завршиле основно образование, дали се писмени, старци по одминати години, ни случајно да ги читале химните од Ригведа. Тие не се ни преведени уште на македонски. Не па да ги читале. Да, најдов српско издание. И тие, кај нив постои, секој зборуваат за црните карамани со 4 очи кои можат да ги видат вампирите и душите на покојниците. Тоа е богот на смртта Јама. Толку, значи, индиректно Караман, односно Сарама и црните 4оки Сарамеи се доказ за нашето аријско потекло. Никој не ги учел тие старци, туку од генерација на генерација се пренесувал тој мит. Меѓутоа дошло христијанството, се заборавиле пред христијанските богови на кои им се поклонувале и тука е поентата зошто на секое црно куче канонски задолжително му го даваат името Караман. Постојат многу, најдовме накај 30 народни песни, неколку приказни, некоја гатанка, кажа што се спомнува Караман, и ги има во сите делови на Македонија, во Егејскиот, Пиринскиот, Вардарскиот дел. Дури на целата, како доказ за тоа етничко заедништво македонско и во сите 3 разделени дела на Македонија. Многу значаен символ, тој треба да биде на грбот на Македонија, Караманот. Меѓутоа, нели, тоа не е нешто што зависи од мене и од нас. Сакаш да кажеш, Штарпанинецот го делиме со србите, не е чисто наш, а додека Караманот со никого не го делиме и е штета доколку некој ни го украде, но вие успеавте веќе утре да се презентира пред светот, да се запише како македонска раса. Во недела, заутре, меѓутоа нема да биде одма објавено. Другата година, мислам во Хелсинки ќе биде европско или светско, тогаш официјално се објавува. И видите колку е тој тежок пат да се добие една национална раса на куче. Тоа ќе биде условно признаена раса. Секоја така, не само за Караманот. После 10 години станува официјално признаена раса.
Тоа е долг процес. Ние 25 години помина од како сме почнале првите карамани, од како сме ги почнале да ги одгледуваме во двор. Доаѓаме до овој период и уште 10 треба да ги одживееме за теоретски зборувам дека комисијава сите документи, родовната книга, ДНК анализите, за рентгенските снимки на колкови, на лакти, дека се тоа ќе го видат и дека е во ред и дека расата следната година ќе биде официјално објавено дека е условно признаена, но уште 10, значи 35 години за да направиш раса. Во еден неформален наш разговор ми рече тоа е како кучешка Европска унија. Сега сме, што се вели, сме ги исполнили сите поглави и сега се чека на Европска унија. Ако чекаме како за влез во Европска унија, ќе се изначекаме уште многу повеќе. Ова е ФЦИ е Светска кинолошка федерација, не се Англија не е таму и Американскиот сојуз, меѓутоа целиот останат свет е под капа на ФЦИ. Овој процес ние со Маријан го започнавме, но во приказката се појави еден наш заеднички пријател кој се вика Илија Ико Каров. Син му на Буо Каров. Да. Кој видов во него потенцијал, видов дека има можност расата повеќе да напредува, доколку јас бев 13 години председател. На клубот го основавме 2004 година. 2010 ја направивме првата државна изложба на стадионот на Армијата на Република Македонија, тогаш во склоп на ЦАЦИП изложба која организираше Кинолошки сојуз, и втората и следните беа во Волково на стадионот Крал Каран. Меѓутоа, Илија има енергија, помлад е 10 години од мене, се вклучи во приказната Јордан Христовски, кој е актуелниот председател на Кинолошкиот сојуз на Република Македонија и еве резултатот е видлив. Значи, во Будимпешта пред 3 години однесовме 5 карамани на Европското првенство, последуваше Хрватска светското, па минатата година носевме 4 карамани во Целје во Словенија на Европското првенство и веќе караманите беа видливи, имаше нормално штандови каде беа накитени со фотографии од стари фотографии од карамани. Добар дел од нив јас што сум ги фотографирал, побачила со овци покрај Трло, а јаготката на шлагот на тој штан беше фреската од црквата Свети Ѓорѓе во Курбиново, која со Маријан ја откривме и објавена во книгата Караман Митското куче на древните македонци, а насликана е 1191 година. Често знаат да спомнат заради неукост Караман турски збор, турците ги донеле, меѓутоа далеку овие зборуваме за химниве од бронзено доба каде што се спомнуваат црните четириоки сарамеи, карамани, а фрескава е насликана покрај Трло со овци, Караман како седи на карпа, 200 години пред турците да стапнат во Македонија. Меѓутоа сега на Фејсбук не можеме да се објаснуваме со секој, тоа е објавено и во филмот и во книгата снимена според ова Караман Митското куче на древните македонци. Првата ја објавивме 2004 година и таа е историска заради тоа што за прв пат се објавува стандардот за расата македонско овчарско куче Караман, направен според мерења кои ние сме ги вршеле на терен на карамани и женки и мажјаци и по дворови и по бачила. Тоа сега да запрашам, на кој начин беа тие мерења, ги утврдивте стандардите? Ко може да ни откриеш него тајна? Стандард е идеалниот опис на една раса. Значи нема идеално куче, не постои, затоа е кинолошкиот судија, да речеме делумно и субјективно го проценува кој ќе биде прво, второ, трето место. Меѓутоа се придржуваат, они треба да ги знаат стандардите за расите, што ги затоа ги полагаат групите и затоа се спремаат за во рингот.
нормално се мери ширината на черепот, должината на черепот, должината на муцката, висината на гребенот, опашот, носење, лакти, аглите. Има неке 50 на димензии кои треба да се обработат и стандардот нема толку податоци, малку е поедноставен, за да може судијата да го оцени таман работа, земе са метрот и да го мери секое куче во рингот, нема до цел ден да ги оцени Со сите. шарпанинецот, какви се разликите караманот со шарпанинецот, ако можеме да спомнеме, например? Што се двои, освен бојата? Дали има нешто карактерно или не? Па има, видите, за шарпанинецот, тој задолжително опашот треба да го носи како сабја. Значи полусвиткан, а караманот треба да го носи како тркало. Се извинувам што те прекинувам, ова запрашав заради тоа што оние што чува шарпанинци велат дека карамани не постојат, дека тоа биле жолти шарпанинци. Заради тоа црни, така. Црни шарпанинци. Вие сте на некој начин ривали. Не знам зошто вие сакате да создадете, веќе сте на прагот македонска раса, а они ви го оспоруваат тоа. Не ми е јасно кај е тука борбата. Тоа е македонскиот синдром за самоуништување виден на дело. Нема другше не може научно да се објасни. Затоа што, значи пред малце објаснивме, шарпанинецот е направен додека била Македонија јужна бановина. Значи, кога не била уште правен субјект, не била држава. Па била дел од држава од СФРЈ, нели, 1/6 од таа држава, кога се преименувал како Југословенско овчарско куче Шарпланинац, тој така во ФЦ. А и во името на расата има топоним кој се вика Шарпланина, која дел припаѓа на Косово, дел на Албанија и дел на Македонија. Пазите сега, кој е абсурд. Значи, пред некој ден, не, само му го избришав коментарот, немав живци да се објаснувам. Од прилика беше ваков. Често објавувам за настанот за 7-ми, нели, за да популаризираме расава, да има присутност тамо на настанот за во Охрид. И коментарот беше од прилика што се глупирате. Во стандардот на шарпланинецот пишете ги сите бои и црна и уште нешто недолично напишано. И сега јас да му објаснувам дека пази ти имаш можност да имаш пак го имаш шарпланинецот кој ти го прави. 50 раси имаат, 53, 4, Германија, Англија, национални раси. Ти сега имаш половинка раса со можност да имаш една цела своја. Значи, кај шарпланинецот не смееш една буква во стандардот да промениш без дозвола на Српскиот кинолошки сојуз. Еве, точно да речеме, браво бе, како ти текна, еве, црно боја ќе внесеме кај шарпланинецот и оваа популација на кучиња ќе ги има. Па, без амин на КС Кинолошки сојуз на Србија, то не може да биде така. Прво тоа треба ги. И сега ти имаш можност да имаш национална раса, каде што ќе има придавката македонско во името на расата, за да ја популаризираш државата. И има некои работи што значи дека има разни болести. Треба да биде гордост како еве на пример јас како македонец, мене ми е чест, мене ми е стварно убаво вака кога ќе слушнам дека нешто македонско, нека еве светот ќе го и куче. Зашто не? Ние зборуваме сега за македонското овчарско куче Караман, меѓутоа со Марија ние, значи, рековме има голема популација на кучиња, ние немаме камили и други тигри и лавови низ Македонија, макар што лавови имало до антиката, па ги испогубиле. И камели имало. Што имало? И камели имало. Добро, камили имало до скоро, да. Зборувам за, нели, кај Херодот пишува во неговата историја, вика во Македонија и Пајонија слободно шетаат по шумите лавови. Пајонија е овој дел на Вардарска Македонија, што е тогаш бил Пајонија. Но сега немаме.
па ги уште лавови ни фалат кога ќе идеш по печурки негде збрка, да ви на отмечки да се пазиш или од лавови. И зборот ми беше дека има не само овчарски, значи има и друга популација на кучиња, ловни, вакви такви. А особено важно ни беше, приметливо ни беше во тие фолклорни материјали додека истражувавме каде се појавува куче, се појавува во на македонските народни песни и ртови или хртови. Тоа е изумрена раса македонска на куче, тоа е изумрена за време на СФР. Ја имало во антиката, значи ние објавивме во 2013 година 2 книги. Мијачко овчарско куче, тоа се, значи за разлика од шарпланинецот и караманот, тие се со тиграва боја, и најбројна популација на овчарски кучиња. Ја именувавме расата така затоа што најубавите примероци ги забележавме во мијачијата, како една област со богата со пасишта, каде што видовме и на корицата на книгата е куче сликано на Бистра, на планината Бистра. Кај хртовиве. Значи, 70-тите години донесен е закон во тогаш Федеративна Народна Република Југославија заради заштита на дивечот, се забранува лов со ртови. До тогаш ги имало. Значи, списанија, книги за ловство, што ги истражува во универзитетска библиотека, а се печатени во тој период по воедниот на Југославија, се спомнуваат и во Србија, и во Хрватска, значи на Истра имало. Тука ги имам во многу македонски народни песни. Тоа се, вака, за оние што не знаат, се ловни раси на кучиња кои трча и во трк го фаќа зајакот или лисицата. Не ти треба пушка. Во трк? Да. Тоа се оние кои ги гледаме на трките, кога се кладат во Англија. Значи, оние кои биле паметни си ги сочувале како раси, меѓутоа македонецот и останатите балкански народи, ако нема корис од него, не го третира и тој е изумрен. Делумно предпоставувам ловџијата ќе му го тргне метакот, ќе го однесе во шума, што не смее веќе да лови со него. Значи сами сме истребили. Сами сме ги делумно со неконтролирано парење, ако го пушти, тој веќе следната генерација не е тоа ги нема тие перформанси ловни. И така е изумрен хртот. Меѓутоа ние во таа книга од 2013 македонски хрт, па дури и на саркофагот на Александар Македонски, и Александар имал ртка, се викала Перитија. Го има на монети, каде што трча покрај Букефал. И после битката со Пор, него му умира и индискиот владетел Пор, и Букефал му умира, и Перитија му умира. Овој од изнемоштеност конјов, предпоставам, некоја стрела и кучкава закачила. И тој гради градови по тие, според Букефалија и Перитија. И каде што биле нивните гробови, тие биле централно поставени, околу гради градови, со нивните ими. Значи, значајна за раса за македонската историја, култура и кинологија, затоа што најславниот македонски крал чувал ртка. А Караман имал некој, има некои слики од порано, не знам, не мора да одиме Александар, не знам, Гоце Даочефли, во минатото. Видите, тоа е овчарска раса. Начинот на сточарење во Македонија е од полуномадски тип. Односно, заради жешките лета какви што ги имаме, сточарите некаде кај на пролет се качуваат кај јуни месец, се качуваат на бачилата по македонските планини, а кој ќе дојде некаде ноември, октомври, крајот на октомври, пред да почнат првите снегови, се спуштаат, а во меѓувреме, нели, нивите се ожнеани, нема каде зијан да прават. И кога Македонија не била поделена, стадата од мијачијата се спуштале во Солонско поле. Пошто ради морето, топлината, снег не држи таму, и таму си ги напасувале, меѓутоа тоа биле огромни стада,
Сега веќе, значи, во Галичник сликавме со еден пријател Бранче црква. Добар дел од бачилата нема ни овци веќе. А не покараме. А не беше така. Со години сум одел да фотографирам, значи сточарството, традиционалниот начин на сточарење замира. И ова е можеби последен миг, последните примероци на караманите да се сочуваат со контролирано парење во боксови, во дворови, за да не ги изгубиме целосно, затоа што постои еден тренд на носење на туѓи странски раси на кучиња, а и мелези. Во западниот дел на Македонија беше традиција, сега нешто замрена е, да се прават борби со кучиња. И тој дел Тетово Гостивар. Тоа се мелези, тие не кријат дека се мелези од кавказски овчар, од средноазиски овчар, бернардинец, се и се што стават, само да добие куче за поголеми димензии, кој ќе на кладбата ќе победи. Таквите кучиња кога веќе ќе подостарат или не се покажале како добри борци, знаат да завршат на бачило. И веќе генетиката, што била стара популација на кучиња што со векови се огледува, зашто за време на Југославија, Македонија, па и цела Југославија беше една затворена средина за странски влијанија. Ние странски раси можевме некои Леси низ Скопје да видиме заради популарноста на филмот Леси се враќа дома, по некој пекинезар, ама пак тие беа чувани љубоморно да не избега и германски овчар, повеќето за службена употреба на полицијава. Меѓутоа немало толку мелезење немало можност за мелезење. После 90-тите години, откако стана независни, се отворија држави за странски продукти, меѓу кои и кучињава, и имаме ние наплив од популација на странски раси, дел заради помодарство, затоа што таков е нашиот менталитет, мислиме дека тоа што е од надвор е подобро секогаш од она што го имаме. Па, еве и расава македонски паничар, која се обедуваме да ја сочуваме во автохтона форма. Добар дел ние се не знае што генетика носи, тоа личи на македонски паничар, ама која ќе извадиш една генерација, па едни вакви такви се раѓаат. Напорен е тој период сега додека го работиме македонскиот паничар. Сега да скокаме малку од тема. Ќе говориме и на оваа тема, само би сакал претходно да те запрашам околу размножувањето, околу таа работа. Дали, например, игра улога, не знам, одредена сорта, не знам, раса, таа може до толку години. Кој е твоето, например, мислење околу тоа, околу дали треба куче да се кастрира или не, например? Не знам, до колку години може да прави деца, не знам. Мислам. Јас сум против тоа. Прво, хумани причини, каде се тука па правата на кучињата. Кој е тој да му ја скрати машкоста или женственоста на одредено куче? Ако не сака да вади кутриња, ти ја познаваш добро нашата Джули, нерасно куче, децава ја засака, ја чуваме, улична кучка беше. Меѓутоа, Джули не ја кастрирам и не помислам да ја кастрирам, затоа што кога ќе дое циклус на Джули, таа си е во бокс 20 дена, ќе ја помине и после 6-7 месеца не помислува на дечковци. Сум против тоа, меѓутоа се користи како мерка нели за намалување на популацијата на улични кучиња. А што вело дека здравствено е подобро да се кастрира, например, куче, дали има некаква улога тоа или може би ветеринариите го смислиле тоа, не знам? Тоа е пропаганда за да се најде оправдување. Задната намера е да се намали уличната популација на кучиња. Меѓутоа дека тоа влијае на здравјето, еве јас си посакувам тие што го пропагираат тоа, што ме добро за здравјето, би можеле и тие да се закастрираат, па да видиме дали е тоа така. Или од 70 кила ќе стане 100 кила после. Значи, ја знаеме разликата што е вола, што е бик.
кога ќе се откачат тестесите, веќе нема тестостерон низ телото, не циркулира, се е помлитаво, се е по флегматично и само ќе имате една мрцина што ќе лежи во двор, кога ќе дојде кралецот, тој ќе игра со него, ќе пафта со пашката. Ватко, би сакал да те запрашам, кога веќе збориме за Караманот, секако дека ќе говориме и за македонски паничар, тоа моментално вие го работите, но за Караманот. Например, еве прашање од нашите гледачи, вели вака, верите Караманот е исклучително битно македонско куќе, ради тоа што преку него се искажани во минатото одредени вистини за нашата држава. На што по-конкретно мислите? Се надевам немам замерат шарпланинџиите, меѓутоа ние не најдовме ни еден фолклорен, македонски фолклорен запис за шарпланинец. Ќе ти замерат сигурно. Сигурно нема да им биде прв пат. Меѓутоа, како што преска спомнав, најдовме многу македонски народни песни, приказни, гатанки, некои стари запишани пред 200 години од собирачите на македонски народни умотворби, каде што се спомнува тој ми црни Караман низ овце, не вика тој ми сиви шарпланинец низ овце. Каде е тука историската подлога? Каде, ајде, која фреска некој шарпланинџија ќе ми покаже со прст во таа и таа црква е вети шарпланинец сив покрај овци. Јас ќе му покажам, ќе појдеме, мало е црквичето Свети Ѓорѓија во село Корбиново, така малку е подалечко од селото, треба пешки да се оди. Меѓутоа над вратата стои надпис дека црквата е завршена со сликање 1191 година. 1191. Тоа е пред 800 години. Кога немало ни турци, нити Караман турски, кога битката кај Марица е многу покасно случена. И од тој аспект мислиме дека е оправдано дека приматот меѓу овчарските кучиња во Македонија треба да го има Караманот, не расата југословенски овчарски пас шарпланинец, која делиме со Србија, а во своето име има планина, која дел припаѓа на Косово, дел припаѓа на Албанија. Значи ние Да не бидам погрешно разбран, расата шарпланинец и јас ја сакам, убава си е, меѓутоа кога зборуваме за Караманот и шарпланинецот, Караманот е овдека, шарпланинецот е овдека, кога зборуваме за македонска национална гордост. Значи, многу лесно ќе ја победиме историската комисија на Бугарија, кога само Караманот да им го покажем и дека еве како македонско куќе. Таму се други политики измешани. Ќе видиме. Ни помага ли во националноста Караманот, например? Дали во тој аспект можеме да го Може имаме? да биде, знаете, овој македонски народ е толку напатен, разочаран и од политичари, и од некако клубов македонско овчарско куќе Караман е клуб кој редок клуб кој функционира, во него има и албанци, и македонци, муслимани, каде што се гледа да се направат што поголем број на куќиња, поквалитетни, така да функционираат политичарите наши во собрание како членовите на клубот, а и клубот Македонски паничар, далеко би биле понапред сега. Каде е најдобро да живее македонски Караман? Во какви услови и каде? Најдобро би било на Бачило, меѓутоа, како што веќе претходно спомнав, нашите Бачила веќе многу има кангали, расата на тој начин би се измелезила, има други мелези од оние што ги спомнавме по борби, што биле користени, и тоа е многу добар пат расата така да изумре, да исчезне. Меѓутоа има еден лик во манастирот Свети Јован Бигорски кој се вика Отец Порфири. И Дебар е тој дел пак од Западна Македонија, меѓутоа дел каде што тие борби на куќиња не биле актуелни, претежно Тетово и Гостивар, знаеме која популација живее таму, и на стадиони буквално со карти се наплатуваат за да влезеш. Ама Дебар пак е од таа една верига планинска, а сепак остана едни
типични сочувани неизмелезени карамани, поготово село Новак, караман, караманите калјоши и црни, кои поприлично ги има во генетиката на денешниве карамани, тие се веќе умрени, црни беше и во Будимпешта го носевме на Европското првенство, значи доживеа од бачило да иде и на светско и на европско првенство и се однесуваше како да е на пасиште. Не покажуваше никаков страв од тепих, од звуци, од звучници. Црни, значи, доживеа таков живот и блеење на овци да слуша, а и да биде во центар на внимание на европско и на светско првенство. Значи, отец Порфири денеска еве снимале за Дојче Веле со Илија во врска со она случување во недела што ќе биде, е лик кој многу помогна во клубот за да се дојде до едни изворни примероци на карамани од тој дел на Македонија, од тој дел на Западна Македонија, каде што е нели планински регион, каде што и не мора да ги носат покрај Вардар, нели зимно време, затоа што таму и добар дел и се мелезат со загари, со тие кучиња што ги чуваат покрај Вардар. И цела среќа се поклопија коцките некако да дојдеме до оној момент за 7 септември во Охрид. А да не се посрамотиме. Мислам, ќе бидат приложени 70 карамани, ќе влезат, ќе ги оценува лично Тамаш Јакел, председател на Светската кинолошка федерација, а и ќе бидат нели цели двете комисии пред нив ќе вртат караманите, ќе ги гледат. Што ќе биде председателката таму, сигурно нема да се посрамотите, така да... Не би требало. Се надевам. Можеме се да кажеме збор два околу биологијата на ова куче, од што пати, болести, какви, дали е отпорно, како што е? Па не само караманот, сите домородни македонски раси на кучиња, и мијачкото овчарско куче, и македонскиот загар, инаку имаше и таква иницијатива, македонски царски загар, меѓутоа замре, и македонскиот паничар, не се кучиња кои сакаат да одат на ветеринар, немаат ни потреба да одат на ветеринар, доволно е оној кој ќе реши да чува македонска раса на куче, на 2 месеци да му стави вакцина, на 3 ревакцина и ветеринарот нема да му биде потребен до крајот на животот на кучево, освен нели ампула да му стави летно време и така. Научени се на едноставна исхрана, на оскудна исхрана, значи на бачилата ги хранат со тоа што има. Сув леп, цвике или сурутка го викаат, што ја цедат турдата, ама да не е солена, зашто знаат да ослепат ако има сол. Качамак им варат, сега ако има повеќе кучиња, и казан има цел за нив, е во денот или на 2-3 дена, тој казан им е за кучињата качамак го варат. И македонските паничари знаат и со корка леп да поминат, а да тоа не им се приметува на нивните тела дека е тоа изгладнето куче или нешто. Сега, нели, има француски пудли, вакви, онакви, малтезери, нека го врзат во еден двор, македонски типичен двор селски, кај што има и кал, и студ, и снег, и ќе видиме колку е таа раса убава, а нека има на неколку метра од него врзан македонски паничар или чарпланинец или караман, дека ништо од неговата убавина нема да изгуби, а ова има да се стопи да биде една таква жална гледка ќе биде, па мојата порака е не се што е од страна е поубаво од она што е македонско. Добра порака. Би те запрашал околу еден Винченцо Корноли. Коронели. Зошто во 1962 година на македонска карта стават 2 грба и кои биле тие? Ствари, книгата Караман, Ницкото куче на древните македонци така почнува. Таа карта јас налетав на неизвестно
нели кога истражува сегде каде може куче да се појави, во музеј на Македонија горе на Кале најдов на картата на Македонија на која има два грба и над кој пишува на едниот Македонија Аванти Алес, на другиот Македонија Допо Алес. Пред Александар Македонски, после Александар. Да, Алес е скратеница на Александар. Односно, знаете дека после Александар, после неговата смрт, почнува Македонија да владее друга кралска династија, Антигонидите. Пред тоа биле Аргеадите. И нормално се менува грбот на државата. На првиот државен грб, значи на грбот на кој пишува Македонија Аванти Алес пред Александар, има представено куче исправено на две нозе, црно куче, и од тука почнува приказката. Дали може тоа, дали треба да е куче, зашто пазите имате и една друга легенда за настанокот на Македонија и македонците, тоа е дека Озирис, кога нели од Египет стигнал до Индија, според мене тоа е оној поход на ариците, од развиена една цивилизација каде знаеле за сточарство, земјоделие. Откако таму своји синови поставил за кралеви, го продолжи походот и стигнал до Македонија, каде го оставил со своите два сина Анубис и Македон. Анубис имал врз себе кожа од куче, а Македон имал кожа од волк. И сега дилемата ми беше мене дали ова што го гледаме како црна силуета е волк, како асоциација на Македон, или е црно куче. И тогаш почнаме да истражуваме во фолклорот, затоа што фолклорот е остаток од тие митски приказни што ги имале со текот на вековите, од генерација на генерација, тие се менувале, дивергирале, меѓутоа Караман останал во приказните, песните, и тука се надоврзува приказната, како што веќе спомнав, дека ги има и други митски кучиња кај другите народи, и дека Караман, доаѓаме до таа, имаме свастики значи саркофаг изработен за Александар Македонски, кој денес се чува во Истанбул, во Националниот музеј, а најден е некаде каде во Сидон. Има релјефи каде што рабовите од саркофагот е со декорација од свастики. Ги имаме и во Плаушник, многу подоцна. Сте ги гледале свастиките, не е тоа сигурно нешто што е обележие за Германија од Втора светска војна. Тие се од пред 10 века во Плаушник, а ги имаме и на македонски пари. Општо е познато дека свастиката е било обележие на ариците. Значи, Александар кога стигнал до Индија, тој ги молел, нели, више им било због Тисано. Бунт се појавил кај војска, нема крај овој, нема Абверда, нема крајот на светот го рачунале дека е во Индија. Девек, немојте сега да ме оставите, дозволете да стигнем до каде што стигнал Дионис и Херакле. Македонската кралска династија на Аце, значи се представувале дека се Хераклиди, дека се потомци на Херакле. И тој бил мотивиран да стигне до таму каде што стигнале Херакле и Дионис. А кој е Дионис? Тоа добро го објаснува Диодор од Сицилија во својата книга Историска библиотека. Озирис вика, е оној кој го викаат Дионис. Тој е неговиот син е Македон кој го оставил во земја, вика го остави неговиот син Македон и според него таа земја се вика Македонија. На грбот, значи нема друга можност освен или да е волк, затоа што и Анубис, неговиот брат, кој носел кожа од куче, подоцна веќе го представуваат како куче или како човечко тело со глава од куче. Меѓутоа, реалноста било што они носеле кожа од куче и волк за да имаат особини борбени како тие животни.
Дури и денес во Африка има племиња кои јадат кучешко месо и прават борби меѓу себе за да го јадат претходно за да стекнат борбени особини како кучета. Добро, кучето и волко 98% се исти, се разликуваат 2%. Ти умееш често пати да кажеш и да објасниш, можеш и сега тоа да го направиш, Александар Македонски, кој поробил што му кажале одредени мали кралеви, што му кажале дека досега го гледавме Херкулес, од сега тебе? Поробил се што има од тука од А Херкул Македонија. знаме дека е полубог, дека Хераклес си бил тој е негов прекар, не е неговото вистинско Аха. име. Јас во меѓувреме овие 9 години работам на анализа на фолклорен материјал. Ако книгата кога ќе биде готова, би сакал па повторно да Ќе прочувствуваме, да промовираме. промовираме, но и да не би сакал да откривам ниту името на книгата. Меѓутоа, поприлично време потрошив на анализа на тој фолклорен материјал и мислам дека во тие македонски народни песни ја опеан и Херакле и Дионис и само што тие им се нивни прекари, не им се нивни имиња. Во народните песни се спомнува со нивните имиња. И Дионис е богот од Ниса. Он бил оставен израснат од нимфи во Ниса. Дио или Диос е бог. Дева, тоа е божествено нешто. А Ниса е градот. Значи богот од Ниса не е тоа неговото име, тоа е неговиот прекар. Кој египтяните го викаат Озирис. Индијците Барата, старото име на Индија е Барата според неговото име. И после доаѓа тука го остава неговиот син Македон. Малку ќе го изанализираме тој фолклорен материјал, тој е многу вреден за македонската стара историја. така. Штета што не понесе некои од твоите книги да ги промовираме тука, но затоа потоа во некое следно издание. Малку да помуабетиме околу македонски паничар, еве да не го заборавиме и македонскиот паничар, зашто сега моментално и тоа го работиш. Изгледа дека крена раце околу Караманот, пошто виде дека веќе е скоро готов. Во безбедни раце, Да. не му престои. Паничар. Како изгледа македонски паничар, како од што се разликува од останатите кучиња? Што ти текна, што ви текна со брато заедно баш? Македонски паничар да правите. Па вака, сега откако Илија стана председател, му предложив, прифати, не сгрешив во одлуката, со Караманот тргна уште подобро работата. После неколку години, мислиме дека ни останува уште време, барем да ја почнеме следната македонска раса. Ние веќе објавивме книги и за македонскиот дрт и мијачкото овчарско куче, планиравме и за македонски загар, меѓутоа се појави иницијатива за правење македонски царски загар под тоа име, меѓутоа со друга боја од онаа што ние ја планиравме. И викаме, ајде ова да не чекаме, еве има, а меѓутоа во меѓувреме сгасна иницијативата. Македонскиот паничар нас уште побитен, затоа што ние кога се доселивме од Ѓорче Петров во Волково, ние почнавме како деца да чуваме македонски паничари. И кога се раѓаа, нашите другари им дававме кутриња кои ќе се родеа. И после почна приказката со овчарските кучиња, па тие останаа во позадина. Но дојде време кога можеме да ги популаризираме како раса. Тие ги имало и ги имаме многу стари фотографии од 20 век, од цела Македонија, многу автентични примероци на македонски паничари, меѓутоа и тогаш како и сега не биле исти. Тоа не било раса, раса се прави. Раса е човечки продукт. Жива материја. Да, сега нели тука во приплод одат оние единки кои мислиме дека треба
ги задоволуваат потребите на оноа што за кое се прави расата. Расата не ја правиме ние туку така. За ете колку да има уште една македонска раса на куче. Таа има своја намена. Кучето, како и секое друго домашно животно, има своја употребна вредност. Како што овчарско на куче треба да го заштити стадото и овчарот на планина од диви предатори во време на турскиот период и од арамии, така македонскиот паничар треба да го деве ние додека си разговараме и така и дома луѓето си гледаат телевизија, се опуштаат, меѓутоа дворот е не сочувам ако нема во дворот македонски паничар кој реагира на секој звук. На мува да прелета, тој ќе ја примети. Во разни делови од Македонија ги нарекувале со разни имиња. Аберџи, паничиња, пани, ние во Волково, кога што чуваш, паниче чувам. Меѓутоа ние моравме името на расата да ја дадеме така што ќе може да се изведе машки, женски и среден род. Паничар, паничарка, паничарче. Не може да викаш чувам македонско паниче или женско паниче. Околу името на расата има две можни објаснувања зошто ги викале паничиња из Македонија. Прво, богот кој бил со козји рогови, со тело на човек и нозе на јарец, богот Пан, во предхристијанската религија на македонците, во античка Македонија, се верува дека тој одел пред војската и доколку имало заседа, тој реагирал и неговото бучно реагирал и неговото действие е познато денес и во англиски јазик како паника. Се сочувало во англискиот јазик. Лаењето на овие кучиња е навистина панично, значи тоа знае да реагират и поминуваш кој мене пред врата и знаеш како реагираат ако најде човек што не го познаваат, а и да го познаваат ако влезеат, а не е газдата во дворот. Со своето панично лајање ќе го разбудат цело мало. Можеби затоа ги викале паничиња. Втората варијанта е поготово во охридскиот дел Битола за тањир за чинија велат панца или ако е мало тањерче викаат панче. Да, познато ти е тоа. Сега дали затоа што ги ранеле во мали тањирчиња затоа што се мали по димензија кучињева или како асоциација на нешто мало, панче и паниче, шо чуеш, паниче и се заборавило првичното потекло на името на. И двете варијанти се интересни и се можни и се возможни, да. Па од тука и Миле Паника може па и од првата варијанта, од таму е паприкарот Паника. Сигурно, според раса. Да. И тоа така исто регистриравме клуб македонски паничар пред 6 години. Веќе тоа беше 2019, 2020 за прв пат ги беа презентирани македонски паничари на ЦАЦИП изложба во спортскиот центар Борис Трајковски, на изложба која организираше Кинолошки сојуз на Македонија. Голема благодарност до Габриел Стибел, кој е наш кинолошки судија. Еминентен кинолошки судија, познавач на тој има сите 10 раси положено, секаде е баран, ценет, почитуван, во Австралија суди скоро. Интернационален. Во Камчатка, тоа најдалечниот дел на Русија. Нема каде не судел. Во Африка, во Уганда има судено, на Тајланд, по азијските земји, секаде. Меѓутоа, Габриел е човекот кој ни даде на мене и на Маријан одредена поддршка во времето кога таа ни требаше. Некогаш е доволно, некој тапшање по рамо е доволно за да продолжиш, за да уште ветар во грб, како да, уште во времето кога чувавме Карамани. Габриел е многу значаен лик за македонската кинологија. По негова иницијатива уште клубот не беше регистриран. Ние во 2019 ја објавивме
книгата Македонски паничар и во нејзе беше стандардот за расата македонски паничар. Во 2020, веќе кога короната почнуваше да се појавува, значи ги имавче 10 паничари приложено на таа изложба, изложено, Габриел ги судеше и Габриел ги судеше првата, втората, третата државна изложба за македонски паничар, која нели трета да се одржа оваа година, секоја година некаде во април-мај ја организираме на до сега сите три беа во паркот во Ѓорче Петров и ги официјално ги отвараше градоначалникот Александар Стојковски. Има ли поддршка од општината, од градот, од државата некаква за се ова што го правите за Македонија? Ова е фактички за Македонија, не е? Реално не е тоа. Искрено не е беше. Да, нема зошто да се крие тоа. Реално и не сме нешто барале ние помош, меѓутоа од општината кога побаравме ја имаме. Значи, кога оние што биле на изложбата за македонски паничар знаат дека тие изложби не се од оној тип досадни, само кучиња се гледаат, ќе свртат, им се дава пехари, чао, пријатно. Тие се прво предстои културен настан, хор пее, училише. Програма е цела, не е тоа. Да, тоа е богато и можат и на YouTube да ги погледнат. Третата изложба не ми е измонтирана. Можат оние што сакаат да видат како изгледа расата македонски паничар на YouTube да пишат само македонски паничар и ќе им излезат едно 6-7 документарци од изложби и нешто со Маријан што сме снимале. Ќе видат како изгледа расата и се надеваме дека ќе има поголема популација што ќе сака да ја одгледува оваа раса. Зошто би чувале англиска раса, да речеме Джек Расел, која има македонски паничар кој е многу сличен со Джек Раселот, или оние раси кои се неупотребливи, за никаква вредност немаат. Например? Например, ајде да речеме англиски булдог, тој не може ни да диши. Тој треба како раса да се укине, значи треба да се забрани. Не може ни да живее тука. А не е хумано таа раса да се чува. И сите тие булдози, француски, не дека некаква раса ќе, мислам, намена врши, освен да го храниш и да се плетка тука околу нозе, да пазиш да не го изгазиш. Или овие пудливе по фризери што ги носат и трошат пари за непотребно. Значи, македонскиот паничар, адаптирање на овој простор, на овие бактерии, на оваа клима, и на плюс 40 и на минус 20. Тоа е многу важно. Каква што е климата во Македонија, значи тој не му треба клима во внатре да го чуваш, тој обстанува и надвор. Ќе си врти околу куќата, како врти сонцето, така тој си бара на тротоарот место каде што му е најладно и нема никаков здравствен проблем. Ова не го кажувам за да ги мотивирам луѓето место други раси да чуваат македонски паничар, тоа е реалност. Интересно е се ова што го кажа, држи вода, би рекол и некои факти се. Го спомнавме Габриел Стибел. Кога сме кај Габриел Стибел, само би додал дека единствено кај него го имам видено најубавиот вујчак народски, кажано, или германски овчар во Македонија, што сум го видел кај Габриел Стибел. Значи врв имаше вујчак невиден. Страшен. На Габриел љубовта, мој германскиот овчар, беше многу активен во клубот за германски овчар тука во Скопје. Меѓутоа, во меѓувреме активностите околу судење на кучиња на секаде во светот го оддалечија од германските овчари, чува, мислам, тибетски териер или нешто така во станот каде што живее. Тие се условите во стан што може да се чува. Кажи ни малце повеќе, сакам да те запрашам околу... Да те прашам, не запрашам. Прашам. Интересна анекдота некој имате сигурно околу бачилата, случки со овчари, дали сте, мислам, како сте биле примени, дали ви давале се со цел да се направи ова раса, например, наша Караманли? Добар дел од
тие патувања по Бачила и ги има на YouTube. Можат гледачите и да ги видат под наслов "Во потрага по Карамани". И има додавка на тоа. Ако е Бистра, Шарпланина, Пелагонија и така натаму, Велес, ќе можат автентично да видат изјави од овчари кои што се снимени се со техника каква сме имале на дофат. Меѓутоа тоа битно е да се моментот да се фати. И Милтон Манаки немал солидна камера, меѓутоа има значајна вредност таа снимка, не заради квалитетот на снимката, заради старост на снимката, ние како ќе ги видовме оние моми како играат таму во Битола пред турците, ако не Па и наши војводи има сликано така, да. Но има можеш ли да се седиш на некоја случка? Па еве да речеме, нема многу, меѓутоа интересно беше што јуни некаде, само што заврши учебната година, и која јас и Маријан сме наставници, тој по македонски јазик, јас по ликовно. И гостувавме во македонска радио ноќна програма. Не ми текнува емисијата како се викаше, Боите на Македонија, нешто така. А утрето требаше да одам за Галичник. Радиоводителот ми доар пријател. Како? И таа емисија сум го 3 пати. Во која? Боите на Македонија. Да. Во неколку една вечер бевме и во таа Боите на Македонија. Дали беше таа или некоја друга, не е ни важно тоа, него таму го кажувавме исто што и сега го кажуваме тука. И наоѓам овчар покрај патот, оној пат што води на ке Галичник, и лево, десно, тука и да стадата се големи, ти ги приметиш, ќе скршнеш. Го прашувам дали има со вас овчар, ова Караман, има ли да не има на Трлово кутриња. Викан, види, Караман бараш, вака се, немаме ние тука, ама ќе ги бараш ти едни браќа, Маријан и Владко Костовски, вика, ние вчера ги слушавме, сите овчари бевме исподлегнати во Бачилото, пошто имаме радио, транзистор на батерија, и слушавме, значи, така добро зборува, уште во времето на Александар Македонски ги имало. Ќе пробаш да ги најдеш нив и тие ќе ти најдат прав Караман. И вика, така ли? Така, вика, да знаеш, добро, и нормално не му се представи дека јас сум од тие 20 за да му го расипам впечатокот. Се случувало да ме стемни, често сум одел сам, па да тешко се вратам, нели, по темница, таму е земјен пат, правецот ако се утне, си отишол во друго село. Ни се случило, последно на Шарпланија, па среќа со джип не врати собственикот на Бачилото. Од пуста желба, нели, кога се иде на планина, не се мери во километри, се мери во сати. Ако си тргнал во 5 Сабајле, се разденило, планирај си негде кај 2-3, ти треба назад да тргнеш. Толку е времето до стемнување после. За да ти остане кај што ти е колата во кое село, таму да се вратиш. Меѓутоа, последното Бачило веќе, вика, Карамани, имате на оноа, го гледате ли она таму точка, вака, изгледа визуелно блиско, меѓутоа заглавивме низ таа една река, па узгорница, па дрва, па отидоа 2-3 сата до таму и уште 2-3 за назад. И нас више почна да ни се стемно, а ние сме далеко од колата. Ако Со колата одите низ овие патишествија? Тоа беше, ние се паркираме во Дув, во селото Дув, и од тука ти не можеш таму, натаму идеш пешки. Тоа е Шарпланина натаму. Далеко е колата, многу сати, ние да одиме, треба до Сабајле да одиме, и јас му предложи, и овчарот ни предложи, преспите на Бачило, и имаше и Карамани тука. Со Караманите заедно? Не, натреđи си, има 20-30 куќиња и туда, него ќе имаше и автентични снимки, фотографии са Бајле, како ги ранат овчарите, со качаме. Ќе беше интересно за видеото, меѓутоа Дарко
кумот мој со кој идевме, вика, јас сум утре на работа, ја правиме чаре, мора да се вратам назад. Нити па има мрежа горе на телефон, за да се јави некој да го замени на работа. И тоа е тоа. Тргнавме пешки по темница и туку гледаме джипот позади нас. Си вика, овие не се баш салам. Дај да ги врие мечки, значи тоа падне ли Да ги однесам. Да, Да не ги зеде нека ќе мечка. ги носам на душа овие двајцава. Очигледно не разбираат што е планина и што све тука, какви предатори има. И стварно ние гледавме траги од мечки, мислам траги што ги оставале, што чадеа од сабајлето кога идевме. Многу тазе. Види, јас сум зборувал со планинарка, не би сакал сега да кажам која, каде што ми кажа дека нашите мечки не јадат месо, не јадат луѓе. Но само кај нас, кај човекот, тоа е некој си страв, нормално не е баш едноставно дека ќе видиш. Јадат бобинки, јадат мед, јадат шумски плодови, не се баш по луѓето, нешто заинтересирани. Добро, не знам ама дали имала блиска средба, ама јас пред 1 месец бев на 15 метри до мечка. И не е чувство, колку и да го знаеш ова, падни доле, прави се мртов, не пали, не. Значи во Галичник сликаме фрески во олтарот, Богородица се вика црквата, и они што се галичани знаат Света Петка каде е, на неколку километри подалеку од селото. Мечки доаѓаа и секоја вечер ги превртува континерите во Галичник, на вечер нема искачање, ни село шетање, тоа не ти падне на памет, и ги снима со телефони како превртуваат мечки континери. Жалост. Да, ама јас тргнав нели доека до 6 сати веќе пошто олтар тоа не се гледа. Што ти наредаш храна? Не, тука запиравме со сликање во црквава и од 6 до 8 се гледа. Доека е дење, не се шетаат мечкиве тука ни сел. И не натера нешто да отидам до Света Петка, кога беа мали децава, тогаш ги носеме тамо, мај да се подсетам. И додека стигнав, јаготчиња, малинчиња околу ти го одзимаат времето и јас веќе нели во шума и побрзо се стемнува ради дрва повисоки, некако фати мрак, 7:30, јас веќе уште пола сат ќе биде тотална темница, само што тргнав од Света Петка на 200 метра, јас слушам над патот тука како си гази, не е елен, не е срна, сигурно по газењето осеќам дека е нешто тешко, тромаво. Таа не ме гледа мене, јас не ја гледам, меѓутоа не се гледаме ради гармушките. Таа Се слушате. Ја ја слушам затоа што она шушка потоа и сегаш изик на ризик ми остану. Земам мобилниот, викам да идам понапред за да ја снимам. Ама ова може и да биде последна за снимка, како трча мечка некај камерава. Викам, дај, не се прави будал, а од разговори со овчари гледаш некој што ќе помогне нешто ова кучкарство што сме го имале назад. Знаат да носат и транзистор на батерии, кој сум ги прашувал зошто е, абе вика дивина, бега од непознат звук, не ризикува, слушне ли нешто такво и бега, што и да е. И ја мобилниот, како што ми беше, Која песна ја пушти? на нако Bee Gees, Распутин од овој, речиво, Бони Ем. Таа е последна останала, на најако и сега што е пуштено, најако не слушам дали бега мечкава, дали шушка, гласов од мобилниот. Викам, ќе тргнам напред, за да се видиме. И кога ја гледам меца си трча нагоре на узгорно вака, тоа узгорницата, гајле нема, само задниот дел и го гледам и петиците како ги фрла назад. И джомна ке Галичник, дека уште стои глава на рамење. Но Владко, што правиме со уличните куќиња, сакам за крај да те запрашам, еве, според тебе има ли некое решение, пошто ти спомна дека си против кастрирање, имаш ли некој изум твој? Па нема универзално решение да имало до сега, ќе немаше улични куќиња, меѓутоа комбинација од решенија, стационари во секоја општина, не да ги префрлаат едниве куќиња кај други, само да ги вртат куќињава. Но мислам дека идеалното решение на кое треба да се поработи и дел од тоа што снемува веќе популација од куќиња, мислам дека е резултат на тоа. Значи во европските земји куќе е луксус.
Значи, таму за да имаш куче ти треба да си спремиш 2000 до 3000 евра, па да си чекаш ред во гледувачница, ти да си веќе најавен кога ќе се родат и не може да ти планира он какви ќе се родат машки и женски. Значи има добар дел што би сакале да чуваат кучиња, што не им е важна расноста дека би се надпреварувале на изложби, сакаат да имат куче како домашен миленик. Оваа наша популација на улични кучиња, која на многумина им пречи, мене не, зошто да ги нема? Од улица мислам дека треба да се отстранат само агресивните и болните кучиња. Зошто да нема? Како значи ти кога ќе идеш низ Индија има мајмунчиња, па тоа е национален белег на една држава и на вистина некои улични кучиња живеат поудобно него домашни миленици кои се во кафези, во боксови, на синџири врзани. Цела зграда го рани. Јас ги познавам од Ѓорче Лиско, тој ете го уште жив и здрав, цела зграда кој што има кремвишли, Живко Лиско живее како цар таму, а е улично куче. Што му фали? Нити закача некого, нити никому му пречи Лиско. Меѓутоа, добро, ете, ако се створи чопор или функционираат веќе оно дивото во нив, па едно да лавне, па сите ќе појдат, за да се намали во известен степен таа улична популација на кучиња, може би ова е решението на, нели, полајка ќе си има камионче со климатизирано, па едно 20 кучиња ги однесе за Германија, па другата недела ќе си однесе. И со тек на време ќе се намалат, ќе ги нема. Илија Петровски, каде што двајцата сме биле гостини во неговиот подкаст, во овој подкаст кажа дека куче не е така ефтина работа и дека во еден животен кучешки век би требало собственикот да ја спреме да одвои 12 до 15.000 евра, што не е баш така мала сума за куче. За во странство? За кај нас? За кај нас. Така кажа. Не. Добро, ако Илија го храни со кавијар, може би толку ќе изеде с 15.000 евра. Не. Тоа е нешто демотивирачко за оние што би сакале куче да чуваат. Секогаш што станува нешто од манџата во тенџерето со лепче ќе му го издроба, така било со векови, така и понатаму и нема ништо да му фали од тоа, ако е тоа доволно човекот, значи они го јадат тоа, зошто не би го јадело па кучево? Зошто мора некои скапи храни да се купуваат за да се прехрани кучето? Шарка во Карпош 4 би завршил со незе, кучето е старо 24 до 25 години. Пред плесмиње на Волгоградска. Уште е жива, не е здрава, не гледа, не слуша, ама живе. Значи, можело и такви улични кучиња да доживеат таква старост, значи да не бидат веројатно по сугестија на оние кои ја хранат околу што живеат, да не ја соберат шинтери. Меѓутоа, зошто да ги нема уличните кучиња, освен, ви кажав, што е агресивно, треба да се тргне нормално. И болно. Така, и моето куче има 20 години. Ти благодарам многу што ни беше гостин. Ви благодарам на поканата и после твоето куче очекувам дека ќе чуваш македонски паничар. Ти сега година ми велиш до кога ќе ми го искуваш кучето. Фала ти многу што ни беше гостин и се надевам дека повторно ќе се видиме тука да промовираме може некоја твоја книга или некоја нова македонска раса. Ви благодарам на поканата. Баш ми е криво што Маријан вечерва не беше тука за да се надополнуваме. Обично таков ни е договорот, кога едниот ќе се уздатка, другиот да настапи на сцена. Меѓутоа немаше потреба од тоа и ви препорачал Габриел Стибал да го поканите. Интересен соговорник, има што да каже, има богато кинолошко искуство, каде се не судел кучиња и мислам дека ќе биде интересно за гледачите. Со него може да збориме и за пурите. Да.
Драги гледачи, тоа беше денешниот Демократски импулс. Се надевам и верувам дека ќе ви се допадне, дека ви се допадна. Ако е така, нормално дека треба да стиснете лайк, да го поддржите овој наш подкаст, да стиснете subscribe и да го споделите, како би допринел до што поголем број на луѓе.